Денеска јас, пратеникот Борислав Крмов од Левица, сум во Делчево. Агитираме помеѓу народот за вистинските, за единствените вистински борци од Левица. Значи, што е најбитно за Делчево? Едно се инфраструктурни проекти. На пример, обиколницата не е направена, а тоа е многу битно за да нема гужви во градскиот сообраќај. Значи, сите кои што патуваат за Бугарија да не мора да влегуваат во Делчево. Понатаму, брзиот експресен пат, значи регионалниот пат до Кочани треба да се направи преку Бигла и преку Калиманци. Понатаму, 33 години веќе ги лажат дека патот од селото Разловци до Митрашинци ќе се направи, не е направен. И најголем проблем во Делчево секако е иселувањето. Значи, Делчево има еден прекрасно детско одмаралиште на планината Гола, кое што е намерно оставено да пропаѓа. Значи, не може партиите кои што го има доведено Делчево до оваа ситуација, сега одеднаш да нудат решение. Тие се фактички проблемот, тие ги имат направено проблемите. И јас сум сигурен дека Делчевчани ја препознаваат Левица како единствена опција.